имаме и останавме со чист образ. И затоа, верувам дека вие ќе ни ја дадете довербата за нашиот нареден заеднички мандат. Со нови вложувања ќе го напредуваме живењето во сите комунални и обштествени сфери за поквалитетен живот на секој граѓанин, на секое семејство. Ќе продолжиме да поставуваме нови водоводи и одводи, да градиме пешечки и велосипедски патеки, да представуваме нови туристички понуди, да инвестираме во семејни бизнеси. Можеме, затоа што ние сме веровчани, затоа што знаеме што е најважно за нас. Најдоброто за Берово. Звонко Пекевски, Социјалдемократски сојуз на Македонија.